Почитувани, СДС преку Димитриевиќ докажаа дека поради Заев се спремни да соработуваат и одработуваат за партии во други држави. Средбата на генералниот секретар на СДС Димитриевиќ со Бранко Ружиќ и Јован Ратковиќ во Скопје, на која договарале соработка, била по насока на нивниот пиар шеф Башановиќ, а координирана токму од Зоран Заев. Со ова, СДС директно се стави во услуга на странски партии за да им помага во нивните делувања и да формира некакви опозициски фронтови, додека тука во Македонија стануваат маргинална партија. Сето ова СДС го прави само поради нивниот врховен лидер Заев, кој има лични и бизнис интереси со неговиот пријател Башановиќ. Чудно до каде се спремни СДС да тонат само поради Зоран Заев. Се радуваат на победи на избори на сестринска партија на ВМРО-ДПМНЕ во друга држава, формираат опозициски фронт во трета држава, шират антидржавни политики на четврта држава, но никако да делуваат во својата држава. Изгора на се, живеат во свој имагинарен свет, во кој бараат избори на кои се убедени дека ќе победат со само 4% рейтинг. Во Социјалдемократскиот сојуз се потребни реформи што побрзо, бидејќи последните избори може да ги снема. Ви благодарам.